Викенд ве каниме во Лазарополе, ќе се одржува фестивалот на Нарцисот. Разговараме со Дуца Зврлевска. Добро утро. Добро утро. Благодарам на поканата. Лазарополе цути. Така е. Расцутено ли е? Расцутено е. Да. Расцутено е. Лазарополе цути веќе многу векови, а особено со самата манифестација. После 30 години возобнуваме една манифестација која што веќе 9 години се одржува во Лазарополе. Ова е вековна традиција. Вековна традиција, која што на времето старите се собирале, си оделе на берење на нарциси, се дружеле со звукот на тапанот на изурлата. Ништо без тапано во Лазарополе. Ништо не измисливме ново, само продолживме она што беше застанато. Традицијата се продолжува и денеска. Го споменавме тапанот кога веќе зборуваме за вековните традиции. Зошто фестивалот на Нарцисот? Кое е значењето? Зошто се прави овој фестивал? Дали Нарцисот е символ за одредено годишно време во Лазарополе? Нарцисот цути мај, значи во почетокот на мај до крајот на мај во принцип. Зошто фестивал на Нарцисот? Морам да кажам дека оваа идеја, за да се возобнови самиот фестивал и да го крстиме фестивал на Нарцисот, тргна од нашиот соселенец, за жал покоен, Арсо Глигуровски. Заедно со еден голем тим со кој што имавме една сериозна ситуација за можност за да се оштетат самите ливади. Значи, еве ќе напоминам, во 2013 година имаше некоја акција да се изгради некоја викенд населба, па после тоа имавме други ситуации со кои што би се оштетила таа недопрена природа, која што е дел од националниот парк Маврово и како таква треба да биде заштитена. Значи, ние треба да ја заштитиме, а не треба да ја уништуваме. Всушност таа е таа ливада каде што има нарцис. Таа е таа ливада која што опфаќа негде 44 хектари. Јас ја пуштам вака, само како габаритна ливада, а вие сигурно ќе имате. Да, имаме. Ете ги, ете ја ливадата. Ете ја ливадата, да. Добро. Значи, секоја година имаме мото. Значи, оваа година... Кој е годинава? Годинава е нарцисот како символ на заштита на движното и недвижно културно наследство. И тука има една реченица што ја додадовме, овеа што го гледаш, чувај го и дади го на идните поколенија. Јаким Коловски. Тоа е мој дедо кој што се што имаше кажуваше тебе ти оставам и молим те пренеси го на другите. Не зачувај го и пренеси го за другите. Акцентот е ставен она што го имаме наследено, да го зачуваме и да го наследим, да го наследат нашите идни поколенија. Ние се трудиме, организацијски сме малтим. Добро. Значи, председателот на местната заедница Андо Стојковски, одредена група на млади кои што учествуваат. Тоа ќе ве прашав. Многу мал тим сме кои што се трудиме. Колку младите всушност се дел и од организацијата за да може да ја продолжат. Видете, малце живееме во брзо време. Значи, сите имаат обврски, а не може секој да постигне. Мала група сме, но ќе го прошириме во секој случај. Ќе имаме желба и мотивација за да го прошируваме понатаму, но во моментов сме малце. Колку сме, толку сме. Успеваме да го организираме. Оваа година требаше да биде првично, рековме, на 27-ми, но поради организацијски причини мораше да се одложи на 28 мај. Така, 28 мај. 28 мај во 11 часот. Имате која ви е традицијата? Се собирате ли на некое место, одите ли заедно? Како поминува тој ден? Значи, програмата е едноставна. А звукот на зурлата и тапанот го означуваат почетокот на самата манифестација. Се собираме сите и одиме се собираме сред село и одиме кон ливадите. Повеќето одат пешки, а некои одиме и со коли, ние што имаме обврски, да речеме. А се оди кон ливадите. Кон ливадите со нарциси, фотографиите самите ќе покажат, мислам дека има и клип кај што се гледа. Се берат нарцисите? Се берат нарцисите, луѓето се дружат меѓу себе. Некоја година имаме закуска, некоја година немаме закуска, се одбележува, значи со игра, со оро. Тој ден поминува во дружба на лазоровци. Сите сме заедно, да. Да, имате ли некои кои што не се лазоровци? Вие многу добро се чувате. Имаме, ние и ги покануваме сите гости, и лазоровци, ги примате ли? Ги примаме. Значи, оваа година бајќи беа најавени, многу луѓе се најавија дека ќе дојдат. Но она што сакам да го нагласам, значи, од каде потекна самата манифестација. Националниот парк Маврово
Во 2015 година имаше изготвено Националниот парк со Министерството за животна средина и со Оксфам, италијанска организација, има изготвено студија за ревалоризација на Националниот парк Маврово, врз база на која што студија требаше да се изготви и нацрт програма за заштита на Националниот парк Лазарополе. Тоа застана 2015 година. Маврово. Тоа застана и не продолжи. Во меѓувреме гледавме на телевизија некои емисии за Националниот парк Маврово, што се случува, како се случува, и еве сега гледам добра, позитивна идеја на Министерството. Се започнува со нова студија. Добро. Со целта е да се не ми јасно зошто искрено да се репрогласи кога Националниот парк веќе е прогласен за Национален парк Маврово, и тоа е меѓу првите, 1949 година е прогласен со површина од 11.000 метри квадратни, хектари, а после тоа... А зашто сега да се репрогласи? Тоа не знам зошто. Да се зголеми територијата, кога веќе ја споменувате, или зошто? Станува збор за зонирањето на Лазарополе. Нека не ми замеруваат гледачите, зборувам за Маврово. Зонирање на Националниот парк Маврово. Имаме 4 зони на зонирање и многу е битно во која зона ќе биде заведено и евидентирано. Ние конкретно зборуваме за Лазарополе, но и генерално за другите територии. Значи имаме зона на заштитен појас, зона на одржливо користење, зона на активно управување и строга заштита, зона на строга заштита. Што сметате, во која зона треба да бидете вие? Ние мораме да бидеме, имаме поднесено и барање за зона за активно управување со дел кој што треба да биде зона за строга заштита. Нарцисовите ливади се еден вид на ендемски вид на влажни ливади. И тие сепак треба да влезат, ако не во строга заштита, во активно управување. Активното управување согласно законот си има категории што се може да се какви активности може да се превземаат. Значи може да се реставрираат стари куќи, може да се заштитува природата, може да се вршат научни истражувања и така натаму, но не може да се прават градежни објекти, градежни, да се врши пренамена од земјоделско во градешно земјиште. Ние исто така се обративме и до Министерството за земјоделие и шумарство, се направи анализа на квалитетот на земјата. Значи земјата ни е на почвата. Значи почвата ни е квалитетна почва, што е страшно жално да сето тоа се уништува со градежни активности. Добро, преземате мерки. Да. Се надевам дека ќе имате исход позитивен за вас, како што вие очекувате. Дотогаш, навистина многу убаво тоа што слушам дека возобновувате традиција, дека продолжувате традиција. Чинам дека сите случувања кои што се организираат во Лазарополе се со тој мотив. Да. И таа инспирација да се продолжи она што е оставено, како што веле во вашиот видео, ова ти го оставам, да, и во аманет и твое да го продолжиш. Кога се подготвуваме за разговорот, споменавме која е идејата да се организира ваква манифестација? Пред се поврзувањето на луѓето. Значи, освен тоа, зачувањето и на животната средина. Сега ќе дојдеме и до тој сегмент. Значи, мислев дека тоа ќе го кажете прво. Не може. Да. Значи, разновидниот свет, животински и растителен. Значи, ние имаме дури и ендемски вид на одредени животинчиња. Тоа е штурец што го има само во Калина дупка. Значи, заштита... Што има еден специфичен назив, има и јас не го паметам. Значи, завршува со Лазорокус, нешто така завршува. Да, добро. Но го немаме на слика, штета. Го нема. Значи, оваа цела студијата што беше изготвена во 2015 година, ние се обративме, имаше јавна расправа во Маврово. И отидоа Арсо, Андо, нашите соселани. И беше приговорот ни е на колку, негде на 40 страни, во однос на секоја позиција. Значи, во однос на разноликоста на шумата, во однос на разноликоста на животинскиот свет, во однос на разноликоста на растителниот свет. И сега да не ги редам еден по еден, значи, тоа што го дава природата. Значи, ние имаме, само дали забележав, 39 видови, гледате како сум јас ја
Ако добро сте подготвени за разговорот. Да. 38 имаме дрвни видови, 35 грмушки, а околу 60 ендемски растителни видови. И тоа сето, треба да се уништи за да се направи нешто кое што не дај Боже би останало би функционирало, али не целосно. Тоа нема теоретски шанси да функционира. Тука немаме ние канализација, нема водовод, нема патна, нема инфраструктура, никакви услови нема да се направи. Треба да се раскопа сето тоа, треба да се уништи огромен број на хектари за шума и растителен свет, секако. Ќе го спомнам, имаме рис заштитени од балкански рис. Беше Марко, го имавме и Мирко. Невладените организации и го следат. Да. Значи, се Македонското еколошко друштво ги имаме тие информации. Се заштитуваат животните. Ние не сме толку активни, значи до сега не бевме толку активни, а планираме да паралелно со оваа студија што новата ќе изготвуваат Министерството, да се активираме, ако не заедно со нив, да ангажираме тим кој што ќе направи студија соодветна на таа, но само за Лазарополе и за Маврово. Како ризични подрачја. Се надам дека ќе успеете во целиот таа процедура во која што сте влезени, не е ова ново, не е од денеска, веќе неколку години е, да. Од 2013 е нашата борба. Да. Кога имаме зошто и кога имаме добри докази, тогаш верувам дека и ќе извојувате победа, затоа што едноставно сите зборуваме колку треба да си ја заштитиме животната средина, колку треба да си ја чуваме, тоа од Бога што ни е дадено, па ете на дело да покажеме. На дело да покажеме. До тогаш оваа недела ги каниме сите. Ги каниме сите, ги каниме сите. За жал. Ги примате и тие што не се лазаровци и сите да дојдат. Да, сите ги каниме да дојдат на 28 во Лазарополе. Видовме и од фотографите дека навистина многу е убава дружбата тој ден и се надевам дека ќе се наполни Лазарополе. Неколку степени е пониско таму, така? Да. Секогаш, но тоа е добро. Викендов бев, значи има нарциси, уште малку ќе процветат, но се надевам дека нема да врне. И јас се надевам дека нема да врне, дека ќе послужи времето, ама и гледаме во пладнивните часови врне, така да вие преку ден берете нарциси. Повелете и вие, да. Убав ќе биде денот. Благодарам. Благодарам и на вас. Што ми бевте гости. Благодарам.